не еднаш се покажала дека уметноста се бори за подобро општество. Овој пат во борба за екологијата, за еден подобар, здрав живот. Посетете го Аларм фестивалот од 25 до 27 јуни на плажата Љубаништа во Охрид. Аларм скоро сите како и јас го пометиме по онај момент, нели пред 8 години кога се одржа Аларм, кога сите бевме поодушевени како е можно таков фестивал да се направи. И еве сега по многу долго време се обидувате и мислам дека ќе направите стварно добар фестивал повтор. Така, значи беа потребни 8 години да се возобнови Аларм. Беа потребни 8 години за да не дојде, знаете, фестивалот поради X причини не се одржа повторно. Не еве за следнава деценија ветуваме дека фестивалот ќе добие една традиција, сека година ќе се одржува. Ни беше потребна една вистинска идеја за да се возобнови фестивалот кој што се доби одлично реноме пред 8 години. Пред се актуелна, може би актуелна, сите гледаме, не сме заинтересирани толку за екологијата, но на вистина веќе ситуацијава дојде не алармираше, не само во нашата земја, може би има посетни случаеви кои што не ги неколуши катастрофи, кои што не ги перцепираме, но мораме да сфатиме дека екологијата и животната средина не е се, или како што пишува на маичката, природата е мајка. Доколку природата не откачи, ќе откачиме и ние, ќе не нема сите. Сепак сте одбрали добар момент, дели преку музика, толку така да се загрижат луѓето за природата. Така, значи на Аларм за природата, на фестивалот, кој што ќе се одржува од 25 до 27 јули, предходеше една голема еколошка акција низ Македонија, односно невладината организација Vivium и еден куп други невладени еколошки организации организира огромна акција за чистење на речните корита, речните корита низ Македонија. Знаете, оваа година имаше доста поплави, доста, па може да ги именувам како природни катастрофи кои што на кој што им донеса несреќа на многу луѓе, што се работи за земјиште, за плодно земјиште, до уништување на домови. Оваа група на млади ентузијасти, значи, започна една акција која што колку толку ја подобри ситуацијата во речните корита и генерално на животната околина. И фестивалот Аларм за природата, значи, доаѓа како шлаг на една добра работа, но и покрај тоа што ќе биде дружба преку музика, сакаме да биде фестивал кој што ќе остане во сеќавање. Така, гледам дека и го продолжите фестивалот малку со театар и со филм. Да, значи сега ќе ви кажам накмеѓу околу уметничката програма за фестивалот, сакам да ви кажам дека целокупната работа, ето виж, за и мене ќе ме брендира. Ето, ето, сега ме врза. Значи, вака со расте ќе имам. Целокупната ситуација наведе да организираме еден музички фестивал со еколошка мисла, на која што сакаме да им пренесеме трајна порака на посетителите, на младите во Македонија, дека природата на вистина е мајка. А околу музичката програма на фестивалот, значи, како што напоменав и на самиот прес, го собравме најдоброто од Македонија, собравме бендови од регионот, како и многу познати транс диџеи од целиот свет. На што се особено горд што е донесено тук на овој музички фестивал? Па искрено да ви кажам, особено сум горд на целокупната музичка програма и би ги поздравил сите бендови кои што ќе учествуваат на фестивалот, кои што на еден начин излегува во пресред да прошириме оваа зелена идеја. А најмногу се гордам на еколошката програма на фестивалот, поточно на целокупниот момент, целокупниот момент со еколошки работилници. Значи, на фестивалот ќе се прават природни сапуни, ќе се прават накит од рециклирани материјали, ќе има една многу интересна модна ревија, со моделите ќе носат алишта од рециклирани материјали. И исто така, покрај тоа што ќе имаме музичка програма, како што напомена, ќе имаме театар, ќе се шири фестивалот, ќе има филми, најбитно за сите посетители, зашто барем еднаш во 4 години и жени и мажи гледаат фудбал, ќе има директен пренос од сите надпревари кои што ќе се одржуваат во тој период од светското првенство.
Super Hicks, Сладкаристика, Мизар, Dedicated for Life, Бирнес Пропаганда, Бла Бла Бла, Олен Кадер Холандия, Смат, Даниел Санчес Холандия, Линда Небота Некодираве, Тебе Трачери, Лету Штуке, Фолтин, Зостер, Лет 3 Хрватска, Любойна, Лилит vs. Амон Мра, Сетстет, IQ, Вибратору Риквертс Србија и 30 други артисти. Од 25 до 27 јуни, Камп Ливаништа, музика, театар, филмови и светско првенство, плюс пати смеште за само 1000 денари. Дојдете со зелена мисла и чист ум на фестивалот Аларм за природата.